Ако се остварат лошите статистички прогнози на ЦИА и тие не се случајни ниту произволни, во 2050 година во Република Македонија бројот на населението ќе се намали за 4,4%. Како последица на што ќе дојде до намалувањето, не се соопштува, меѓутоа не е тешко да се посочи. Суштинскиот проблем е иселувањето од државата на младите луѓе кои се носители на репродуктивните процеси во општеството, а без нив на државата само и преостанува да ги евидентира процентите на стариење и изумирање на населението. Освен тоа, и новите смртоносни вируси можна да имаат значаен удел во таквите најавени тенденции. ЦИА има проценки за другите земји на Балканот и во Европа. Во Црна Гора во 2050 година се предвидува да има 7,9% помалку граѓани отколку сега. Во Хрватска 7,7%, во Босна и Херцеговина 8,2%. Една Романија исто така има црна прогноза за бројот на населението со намалување од 8,2%, а нашиот јужен сосед Грција ќе падне за дури 10%. Најцрната прогноза на ЦИА се однесува на нашиот северен сосед Србија, за која се предвидува дека ќе има дури 32,2% помалку население. Црната кутија не одминува ниту развиената Европа, во која најразвиената економија, Германија, по три децении ќе забележи намалување на бројот на населението за 12,8%. Понатаму Литванија 37,6%, Молдавија 44,1%, Летонија 35,8%. И за да стане јасно каде тргнал светот и што може да се очекува во иднина, ЦИА прогнозира дека единствено Косово ќе има позитивен биланс во однос на останатите земји, и тоа дури за 17% повеќе граѓани од сега.